откако правникот Апасиев тужеше новинари и повторно изгуби на суд, за само еден месец тој има четири нови напади кон новинари. На Апасиев најмногу му пречи медиумското известување за агресијата на неговиот идол Путин врз Украина и заканите со нуклеарна војна што ги испраќа кон целиот свет. Па затоа Апасиев ги нарекува новинарите срциња со росписки, со росписки бројлери и се заканува со нивна хигиенска десоросоизација. Но зошто за овие напади молчи ЗНМ? Зошто молчат нападнатите новинари? Дали молчат затоа што се плашат од нови тужби од Апасиев, или пак се загрижени за правото на слобода на изразување на навредите, дезинформациите и на руската пропаганда во Македонија?